Со свеченост на која беа прогласени наградените поети, се заокружи четвртото издание на Меѓународниот поетски фестивал „Литературни искри“ во Гостивар. Гранд При наградата годинава ја доби Кристина Мерклер, 35-годишна поетеса, родом од Гостивар, која живее и работи во Скопје, автор на стихозбирката „Горчливи години“. Како топка од розов шеќер. Би ме увери по втор пат за потем да заборавиш, оти во мене почнува пакокот на сиот твој поразителен свет. Ќе вадиш дел по дел од мене. Да дознаеш како се труе човек од сопствената негација и не ќе можам веќе никогаш да бидам паток со љубовни коприви, ниту ти мојата љубовница. Според бодувањето на жири комисијата, првото место ѝ припадна на Фросина Тасевска од Штип, второто го освои Цветанка Колева од Кавадарци, а третото Ирена Јурчева од Скопје. Сите наградени добија плакети и книги од Центарот за култура „Асном“ како организатор на манифестацијата. Ние од самиот почеток, кога почнавме вака со наши сили, имавме визија дека ќе стигнеме до големи дела и едноставно ние сме задоволни затоа што дефинитивно стигнавме до овие големи дела или големите уметници. Убавината на ова е што сите 12-мина писатели се присутни, сите се победници. Убавината е во тоа дека сите се влезени во алманахот и нормално секоја награда е стимулативна за понатаму. Ова за нас како институција и како екипата која организира оваа манифестација само не задолжува да уште повеќе се ангажираме и дефинитивно да направиме сѐ за да ова остане традиционална во Гостивар. За најдобар странски автор на овогодинешниот фестивал беше прогласена Марина Јовановиќ од Србија, поетеса, писател и филозоф, автор на неколку стихозбирки и роман. Pa znate kako, ja sam već, znači, po drugi put u Gostivaru. По втор пат сум тука во Гостивар. Кога бев еднаш имав промоција и запознав одлични луѓе. Сега многу ми е драго што сум повторно тука, со уметниците, луѓето на пишуваниот збор, културата, да можеме да поделиме најубави емоции на љубовта, кои можат најмногу да се изразат преку уметности. Им благодарам на организаторите. Се надевам дека ќе ни се возврати гостување во Србија, да поделиме заеднички емоции, да шириме љубов и култура. Jedino što bih želela da se zahvalim i organizatorima i ljudima. За поддршка на младата генерација поети, фестивалот додели награда „Најуспешна млада искра“, која годинава ја понесе 18-годишната Ива Пуовиќ од Скопје. Прашина на прозорецот. Бели црти една кон друга. Некаков текст. Крупни букви. Заборав. Влажност во воздухот. Мрачен поглед. Со стара крпа се обидувам да ја избришам прашината. Полудувам со брисок. Стаклото се крши од силното вибрирање. Не престанува засекогаш. Заборав. Публиката беше промовирана и заедничката збирка во која се застапени 20-тина поети, селектирани според бодувањето на жирито. Меѓународниот поетски фестивал „Литературни искри“ во Гостивар се организира во чест на Денот на сесловенските просветители, Свети Кирил и Методи, 24 мај.